Минатиот пат мислам на парламентарни избори кога беа, се јавив сабале на у 7:30 на гласачко место, кај што треба да гласам. Ја и супругата, се јавивме таму сабале, не бара на избирачкиот список не немаше. После тоа ми рекоа, прашав зошто ме нема едноставно, зошто јас сум тука роден, тука сум школуван, тука работам со години, ми рекоа да се јавам во некоја барака во Бутел таму. И си отидов таму во Бутел, имаше дежурен човек кој не прими, мислам убаво, вика за овие парламентарни избори веќе е касно, али ќе те заведеме во некоја листа за следните избори кога ќе бидат парламентарни или ова бе, кога ќе има избори следниот пат, сигурно ќе те има на список. Од тогаш сега кога го има објавено овој списокот за ова државната изборна комисија, си провери пак таму, не нема пак во списокот. Не знам што е проблемот. Едноставно сакам да гласам, сакам мојот глас да го дадам за некого, али зошто ме нема? Само тебе те нема? Мене и супругата ме нема. Мене и супругата.